Македонски медиа сервис. mms.mk. Да го негуваме човечното во нас, да споделуваме, да се грижиме и да се радуваме меѓусебно. Ова е целта на иницијативата Божиќна трпеза. Традиција која во Радовиш датира од 2010-та, кога и за прв пат акцијата се организирала во Градската библиотека „Браќа Миладиновци“. Годинава околу 120 пакети со разноврсна храна, денеска и утре, за Бадник и Божиќ, ќе стигнат малку да им го разубават секојдневието и да израдуваат семејства од социјален ризик во општина Радовиш. Целта, според Теодора Костовска од невладината Art of Living, е во пресрет на големиот празник, макар за миг, луѓето да се израдуваат и да веруваат во она што е добро. Секогаш ги имам предвид оние деца кои исто така имаат и Божиќ и Бадникова вечер, а не се во можност самостојно тие или нивните родители самостојно нешто да направат. И оттаму тргна и идејата, поддржана од оние луѓе кои навистина мислат така, тоа значи секој што мисли вака и што сака да сподели тоа што има, толку колку што има, е дел од оваа акција, е дел. Ако физички сега не стасал, ќе стаса следната година. Ако не било овде, нека го направи тоа во своето соседство, молчешком нека отиде. Она што е важно е дека сите донатори се анонимни и дека луѓето каде што ќе отиде храната, односно овие пакети, исто така не знаат за тоа. Значи, без никакви помпи, без никакви реклами, без никакви промоции, целта е грижата, целта е есенцијата на Божиќ, а тоа е делење, и целта е Божиќината трпеза да се помине со малку радост и малку спокојство. Во спремањето на Божиќната трпеза со години учествува и општината, а Радовишани, според градоначалникот Ацо Ристов, како и вообичаено, ја покажуваат својата хуманост. Идејата е многу едноставна, сите заедно од овој град и сите добри луѓе кои што сакаат да помогнат во оваа акција, да собереме помош за сите оние кои што не можат да си дозволат, кои што се немоќни, кои што не можеле во животот да остварат. Ние, хуманите луѓе и сите Радовишани, помогнавме да се направи оваа акција, која што стана традиционална во собирање на донации, во храна, во очи на божичните празници и на божичната трпеза. Оваа година, за чудо, собравме повеќе од 100 пакети, кои денеска ќе бидат дистрибуирани до сите оние луѓе на кои што ќе е тоа потребно и се надевам дека ќе најдат мир, ќе најдат задоволство како и сите други што заслужуваат за Божик. И го честитам Божик од името на општина Радовиш на сите православни и се надевам дека годината пред нас ќе и донесе многу повеќе на сите заедно среќа, љубов и берикет. Македонски медиа сервис. mms.mk.